Го следите Дневникот на Телевизија Плюс. Ова сте настаните на денот. Ипак Уманова презентираше низа активности. Пензионерите се надпреваруваа во атлетски дисциплини. Лидерска средба за решавање на спорот за името. Низата активности што изминатиот период ги реализираше Сдруженијето Ипак Уманова, денеска беа презентирани пред членовите на организацијата на ниво на државата, представници на СВР Куманово и локалната самоуправа. Пред високи представници од Меѓународното полициско сдружение ИПА Македонија, секторот за внатрешни работи, општината, денеска беа презентирани активностите кои што во изминатиот период ги спроведе ИПА регион Куманово. Ова е прва средба која што ја организира ова сдружение, на која присуствуваа и гости од соседна Србија. Плејада на активности кои што ги спроведовме заедно со гимназијата Гоце Делчев, со општинската организација на Црвен Крст Куманово и други институции. Значи, денеска завршно ќе презентираме една свечена манифестација каде што од наша страна ќе бидат презентирани активностите во изминатиот период и ќе бидат доделени дипломи за освоени први места во стрелјаштво, турнирот во стрелјаштво што се одржува во гимназија, значи по повод 7 мај денот на македонската полиција и по повод 4 мај патронатот на гимназијата Гоце Делчев, како и Црвениот крст, значи 8 мај денот на светскиот Црвен крст. На настанот благодарници добија и неколкумина членови и пријатели на здружението. Пригодни награди добија и учесниците на стрелачкиот турнир со воздушна пушка, кој го организираше ИПА Куманово заедно со гимназијата Гоце Делчев, стрелачкиот клуб од Куманово, ветераните и полицијата. Учествував во надпреварот со освоено индивидуално трето место, што е една големо задоволство од моја страна. Учествувавме со стрелачкиот клуб кои се доста спремни спрема нас. Како училиште, гимназијата Гоце Делчев го земавме второто место. Учествува и полицијата, тука беа и од армијата на Република Македонија, стрелачкиот клуб, како што реков, и Црвениот крст Куманово. За мене беше големо задоволство. Прв пат учествуваме на вако надпрв, инако секоја година одиме на државен надпрв во Охрид и имаме до сега доста успеси таму постигнати. Имаме и прво место во женска конкуренција, неколку места во трети место во машка женска конкуренција. И секоја година организираме и надпревари училишни во нашето училиште, каде се опатени сите ученици од прва до четврта година. Имаме екипи од професори по две екипи и во машка и во женска конкуренција. И се надам дека и понатаму ќе предложиме со овие активности и со награди. Меѓународното полициско сдружение ИПА е формирано 1950 година, а во Македонија функционира од 2011. ИПА е една од најголемите светски полициски организации во која членуваат активни полициски службеници, но и пензионери. Во сдружението засега се 66 држави со околу пола милион членови. ИПА Македонија како национална секција внатрешно е поделена на 9 региони, меѓу кои еден од поуспешните и поактивните региони ни е и регионот ИПА Куманово. Завршната средба ја крстивме прва средба ИПА Куманово 2018, која што и со меѓународен дел, односно имаме гости од странство и се надеваме дека ќе биде традиционална и од година во година ќе се зголемуваат бројот на учесниците како од земјава, така и од странство. Мотото на сдружението е дружба преку пријателство. 49 годишен албанец вчера на граничниот премин Табановце се пријавил за излез од државата со фалсификувана патна исправа, односно намерно оштетена една страница со тоа што бил залепен дел од друга патна исправа. Лицето е приведено и предадено во СВР Куманово за понатамошна постапка. Ќе продолжат политиките согласно реформската агенда, без оглед кој министер за култура посочи при посетата на Куманово Роберт Ладјозовски, коментирајќи ги на водите за неговата евентуална замена.
Без разлика кој да биде следниот министер за култура, ќе продолжат политиките согласно реформската агенда на владата. Рече при посетата на Куманово актуелниот министер Роберт Алајозовски, одговарајќи на новинарско прашање по најавите за негова смена. Тој истакна дека се уште е на министерската функција и ќе ја продолжи агендата на Министерството за култура, се додека собранието не изгласа негова смена. Дел од медиумите шпекулира дека Беса ќе го добие неговото министерско столче, но тој избегна да ја потврди оваа информација. Воедно избегна да даде одговор дали ќе остане во ресорот култура. Ние нема да дозволиме периодот кој што предстои да значи успорување или одстапување од реформите. Овие наредни неколку месеци се многу битни за Министерството за култура и за сите процеси кои што се таму, и ние веруваме дека со било која гарнитура во Министерството тие процеси ќе продолжат. Во однос на коментарите од кумановските актери дека добиле малку пари од Министерството за култура за своите представи, се уште актуелниот министер вели дека не се согласува со таквите констатации. Повеќе пари се пак најави за следната година, кога ќе се реконструира спомен Костурница, а градот ќе прослави 500 годишен јубилеј. Здружението за уметност, култура и заштита на културното наследство Ризница распиша конкурс за избор на зети невеста за културната манифестација Шопска свадба 2018. Сите заинтересирани парови кои сакаат да бидат кандидати треба да испратат мејл со лични податоци на etnoriznica.mk@gmail.com. Овогодинешното издание на манифестацијата ќе се одржи на 30 септември. Конкурсот за зети невеста ќе трае до 10 август. Кумановските пензионери денеска се надпреварува во атлетски дисциплини, во рамки на Обштинскиот надпревар кој го организира Сдруженијето на пензионери. На атлетскиот полигон во Соколана денеска се одржа Обштински надпревар во атлетски дисциплини кој традиционално го организира Сдруженијето на пензионери од Куманово. И покрај лошите временски услови, пензионерите ги одмерија силите во трчање, шутирање на голови, скок во височина, далечина, кошарка, стрелаштво, домино, табла, шах и пикадо. Најдобрите од овие надпревари ќе учествуваат на регионалниот, кој ќе се одржи на 31 мај во Кратово. Доколку кумановци таму бидат најуспешни, ќе заминат на државните игри кои се планирани за почетокот на септември. Како и секој година, така и ова, имаме голем одзив на нашите пензионери, и тие се активни спортисти и дават врвни резултати, како и по младите генерации, така да ово е за едно чудовно видување, што се вика што нашите пензионери се секојдневно на терените тука и активно тренираат и го одржуваат својот континуитет. Го добив првото место, а имав добра екипа. Сите сме добри, али на одлучување малце испадна, така да мора еден да биде прв. Во каков спорт се надпреварувате? Дали предходно имате успеси? Имаме од предходна година златна медаја на 22-те игри на пензионери, републички. И сега да ја браниме медаљата. Се работи за шутирање? Шутирање на голчиња, на мали голчиња. Жени, мажи има, ние сме во женска конкуренција. Од шаховската секција истакнаа дека нивните членови се активни во текот на целата година. Одржуваат поединечни турнири, а учествуваат и на екипни надпревари по повод Светскиот ден на пензионерите, денот на ветераните, како и денот на полицијата. Имаме и со други друштвенија од Македонија со кои имаме надпревари, како што е со екипата на Сдруженија на пензионери Бутево Скопје, Кочани, Кавадарци и Прилеп. Тоа се екипни надпревари кои се како припрема за републички надпревар на Сдруженија на пензионери кој се одржува во тек на септември. Исто така, ние за републички надпревари мора се пласираме на регионалниот надпревар на нашиот регион, и во колку се планираме, тога ќе се спојаме на овие надпревари. Инаку, има доста активисти кои играат шах, меѓутим на самите турнири помалку учествуваат од разни причини, така да у просек 10 до 12 надпреварувачи пензионери учествуваат на секој поединечен турнир. Минатата година на регионалниот надпревар шаховската секција при Сдруженијето на пензионери Куманово освои прво место, пошто учествуваше и на републичкиот, каде што се најде на четвртата позиција.
И оваа сабота се одржа традиционалната акција за чистење на јавни површини, која што ја организира Сдруженијето Комановски акцијаши со поддршка на Општина Команово и јавното предпријатие Чистото и зеленило. Овој пат се уредуваше просторот за пранешен монопол. Предходно вакви акции се одржаа на спомен Костурница, кај основното училиште Кочарацин, улица Лесковачка и на други локации. Во продолжение следуваат кратките вести од Македонија. Државниот врв денеска ќе разговара за последниот предлог за решавање на спорот за името, за кој преговараа премиерите Заев и Ципрас на самитот во Софија. На средбата во клубот на пратениците се поканети председателот Иванов, председателот на собранието Џафери, председателот на ВМРО-ДПМН Мицковски и председателот на ДУИ Ахмети. Премиерот Заев не сакаше да го коментира на новиот предлог за решавање на спорот за името, за да се даде шанса да успее преговарачкиот процес. Присуството на средбата го потврди македонскиот председател Ѓорѓи Иванов, од чиј кабинет вчера соопштија дека тој ја прифатил поканата на премиерот Зоран Заев за лидерска средба. Иванов на средбата очекува да биде информиран за суштината и за деталите од разговорите во процесот за надминување на разликите околу името, истакнаа вчера од кабинетот на председателот. И лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски синоќа во изјавата за медиумите потврди дека ќе учествува на средбата и истакна од иставот по однос на евентуален договор, партијата ќе го каже по незиното завршување откако ќе ги има сите информации. Денеска и грчкиот премиер Алексис Ципрас во председателската палата во Атина ќе го извести грчкиот председател за текот на преговорите околу името. Последниот предлог за решавање на спорот за името е Република Илинденска Македонија, кој наводно бил прифатен од грчкиот премиер Ципрас. Околу 300.000 вработени во Македонија, кои се главно од приватните фирми, не користат годишен одмор, што по закон им следува. Оваа бројка е речиси половина од вработените во земјава и потврда дека работничките права се повеќе се кратат, бидејќи станува пракса да не се гледа што пишува на хартија, туку што се случува на терен. Од Сојузот на синдикати на Македонија вела дека на оваа тема не се потребни истражувања, оти секој знае дека поголем дел од вработените во државата не добиваат годишен одмор како што им следува по закон, ниту пак слободни денови или дневници за прекувремена и работа на празник. Законот за работни односи од 2005 година досега е менуван веќе 20 пати. Понекогаш и по 4 пати во текот на една година. Токму затоа од ССМ побараа нов закон за работни односи, а владата одговори дека изготвила измени на актуелниот 21-виот поред. Според актуелниот закон, годишниот одмор може да се користи во два дела, со тоа што првиот дел мора да трае најмалку 12 работни дена и да се искористи до крајот на тековната година, а вториот дел најдоцна до 30 јуни идната година. Во годишен одмор не се пресметуваат празниците, саботите и неделите, одсуствата поради боледување и други случаи на оправдано одсуство од работа. Можно е одсуство поради заболување, односно нарушување на здравствената состојба, а доколку е дарител на крв, вработеното лице има право на платено отсуство од работа 2 дена. Непријавените работници, односно хонорарците и други нетипични видови на вработувања не се предвидени во Законот за работни односи, но морална обврска на менеджментот кој ги користи услугите на оваа најзагрозена група работници е да им овозможи еднаков третман во однос на користењето на одморите со другите вработени. Законот за работни односи предвидува прекршочна одговорност на сите работодавачи кои на вработените не им обезбедуваат годишен одмор во согласно со законот и не им издадат решение за годишен одмор кое служи како доказ пред трудовата инспекција. Ако според работните обврски мора да работите за празникот, работодавецот е должен да ви исплати празнична дневница. Сдруженијето на лекари по обшта медицина, семејна медицина и оваа година ќе го прослави 19 мај денот на семејните и обшти лекари. Семејни обшти лекари, лидери на патот до подобро здравје, е годинешното мото со кое македонските лекари заедно со колегите од целиот свет, а по препорака на Светската организација на докторите по семејна и обшта медицина, ќе го одбележат светскиот ден на семејниот обштиот доктор. Матичните лекари по овој повод ќе организираат активности во својата амбуланта или
или средината во која работат за промоција на здравје и здрави навики, превенција, идентификација на ризик, имунизација, скрининг, едукација и советување. На овој начин сакаме да ја потенцираме улогата на матичните лекари во промоција на здравјето и рано откривање на болести. Наша цел е да им помогнеме на пациентите да преземат контрола врз своето здравје и да ги зголемат можностите за развој и напредување на истото, велат од Сдруженијето на лекари по обшта медицина, семена медицина. По овој повод ќе биде промовирана и монографија по повод 70 години постоење на Сдруженијето на лекари по обшта медицина, семена медицина во рамки на Македонското лекарско друштво. Времето во Куманово денеска беше променливо облачно со услови за дожд, а дуваше северозападен ветер. Максималната температура денеска изнесуваше 22 степени, а минималната 9. За утре метеоролозите најавуваат променливо облачно време, а ќе дува северозападен ветер. Денната температура ќе достигне до 23 степени, додека утринската ќе се намали до 11 степени Целзиусови. Ви благодарам за вниманието, имајте пријатна вечер.